Зад нас е богата викенд кошаркарска понуда во режија на екипите на кошаркарскиот клуб Крива Паланка. Се игра првите надпревари од вториот дел на сезоната. Програмата во саботата ја отворија младите, генерацијата 98-ма. Во спортската сала на Обштинското основно училиште Илинден, тие ја вгостија екипата на Квиско Баскет од Скопје. Во исклучително тесен и интересен надпревар со многу резултатски пресврти, на крајот славеа домашните со 63-61. Кога беше непотребно, се истакна капитенот на нашиот табор Димитар Митровски. Тој мечот го заврши со 24 коша, му помогна Илчо Тасевски со 18 поени. Иако има уште многу до крајот, со ова младите кривопаланчани се вмешаа во горниот дел од поредокот и имаат големи шанси за завршниот турнир на недобрите 4 екипи. Ден подоцна на истото место се пресметаа една година по младите кривопаланчани со Лирија 77 од Скопје. Успешната серија на кошаркарскиот клуб Крива Паланка продолжи со оглед на фактот дека и овој пат нашите надежи славеа победа. Во малку понеефикасен дуел, избраниците на Ведран Белешковски се радуваа со 38-32. Прво име на паркетот во домашниот состав беше Алексеј Атанасовски со 25 поени. Викендот со свој настап го заокружија на искусните кошаркари кои го сочинуваат тимот кој што се надпреварува во третата лига на Република Македонија. Во рамките на 10-тото коло тие гостуваа во Кичево кај истоимениот табор кој е дебитант во надпреварувањето. За жал не успеа да се изборат за 3 од 3 во настапите на нашите кошаркарски екипи, меѓутоа за тоа не беа целосно виновни самите. Во контроверзен дуел пред се поради непочитување на правилото за задолжителен настап на младенци, тимот на Белешковски претрпе пораз 70-63. Меѓутоа играч од генерацијата 96-та воопшто не влегол во домашниот состав, зашто кошаркарскиот клуб Крива Паланка приложи официјална жалба до Сдруженијето на сениорски лиги при Кошаркарската федерација на Македонија. По ова, борбеността на кривопаланчани најверојатно нема да мине незабележана, бидејќи жалбата речиси сигурно ке резултира со службена победа на Кривопаланка. В сабота на програмата е 11-тото коло од шампионатот, а во салата во училиштето Илинден кривопаланчани ке ја вгостат екипата на Т-баскет.